Повна чемпіонка шахмату. Well, in moves I played more than 200 moves, but in time we have time limits. We cannot play more than 7 hours. Okay, how come you came here to Macedonia? Who invited you? Well, I was invited by the Asseco company, who is doing a lot to promote chess, and the Karpoš municipality, who is trying to include chess into the school's program. So this invitation came as a big surprise for me, because I haven't heard a lot about chess in Macedonia. But I was very happy to hear that there is a chess community and a growing interest for chess. And as I can see from today's visit and from yesterday's visit, there are a lot of people who are really interested in this game, who love this game, and who are ready to share the love to this game to the kids. And I hope to hear more about chess in Macedonia in the near future. Зошто одлучивме да го подржуваме шахот, да го подржуваме од најмали години, за да можете многу повеќе да размислувате и да бидете подготвени за животните битки кои што ве чекаат. Јас вчера вечерам заедно со светската првенка Александра, вечерам и со нашата председателка на Шаховската федерација, господјата Лидија Софренска, која ни е и жител и комшија овде во Тарталиќе, да ја поздравиме и мене. Инаку ние бевме колеги со Лидија Софренска и синојка дознав нешто многу битно, што е битно за вас и што сакам да ви го препорачам. Таа ми вели затоа што играв шак и знаев многу да размислувам и да ги памтам партиите кои што ги играв и да играм шак на слепо. Мене ми требаше за на факултет да учам само дневно 4 до 5 саата и таа беше подобар студент од мене, замислете. А јас учев 10 до 12 часа дневно. И си викам, леле, колку сум бил глупав, наместо карате да тренирам шак, многу побрзо ќе го завршам факултетот. Ете затоа и вам ви препорачувам да играте шак, да ги развивате вашите мисловни можности, вашите креативни способности. Јас се надевам дека некој од овој наш клуб, Гамбит Асеко, кој го поддржува Обштината Карпош, еден ден ќе биде голем, голем велемајстор. И дека исто така ќе го шири, ќе шири популярноста на шакот низ сегде во светот, како што денеска тоа го прави Александра, која што е родена во Русија, меѓутоа ни доаѓа од Соединените Американски држави од Мајами. Пепе, без многу мислења, Александра секаде ќе го влече веројатно истиот потек. Вака што гледате дека пријателчињава наши не влечат потек, тоа не е дека многу име нешто, туку дека така е правилото, мора да чека да дојде Александар. Значи, дека не дојде Александар, ништо не дојде. Мора некако дека да не дојде. Не, што и се дојде Александар до тука, а јас Александра тука се замисли нешто многу, што значи дека овде работела е врвка. Сега, кажи како ти го?